Денеска заврши и координативниот состанок со Сдруженијето на матичните лекари, кои што ќе бидат вклучени во системот на закажување преку системот Мој термин, а после јавување на нивните веќе пациенти кои што ги избрале за матичен лекар. Што значи дека од понеделник, освен на телефонските линии за информации во центрите за јавно здравје, во кол центарот во здравствениот дом, пациентите ќе може да се јават и кај матичните лекари за да се закаже доколку се постави индикација според електронскиот алгоритм кој што матичните лекари до тогаш ќе го имаат, да се закаже земање на материјал во двата пункта.